Републичкото собрание завчера ги изгласа замениците министри во владата. Како и колку е водена сметка за распределбата на овие значајни функции според тоа од кои делови на државата доаѓаат, зборуваат бројките. Имено од вкупно 16 заменици министри, 10 се од албанските партии, кои се сконцентрирани главно во западниот дел од државата и од Скопје. Дури четири заменици министри дава општина Куманово, и тоа во значајни ресори: финансии, економија, земјоделие и здравство. Источниот дел од државата и при оваа распределба на високи функции неоправдано е запоставен, но пред се општина Кочани, во која како да нема кадар кој има капацитети да влезе во државните институции. Тоа од една страна зборува за кадровската политика која се води во локалните организации и комитети на партиите, но и за сервилноста на пратениците кои ги претставуваат граѓаните во највисокиот законодавен дом. Навистина е нелогично Кочани да нема кадар од здравството, од образованието, од земјоделието, од културата, од економијата и од други сфери кои би одговарале на предизвикот на владините функции. Дотолку повеќе што таму на одредени функции се бираат физкултурци и други несоодветни кадри. Кумановци во министерските функции партиципираат со четири заменици: Димитар Ковачевски, заменик министер за финансии, Зоран Маневски, заменик министер за економија, Трајан Димковски за земјоделие и лекарот Илир Хасани, заменик министер за здравство. Заменици министри се и Башким Хасани, Министерство за одбрана, Назим Буши од Министерство за внатрешни работи, Агим Нухиу, Министерство за правда, Илхан Рахман, Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците, Фатмире Исаки, Министерство за надворешни работи, Арафат Шабани, Министерство за образование и наука, Енвер Хусеин, Министерство за труд и социјална политика, Седат Сулејмани, Министерство за култура, Беким Реџепи, Министерство за транспорт и врски, а македонски министри, односно Александар Бајдевски, Министерство за информатичко општество и администрација, Христина Оџаклиеска, Министерство за животна средина и просторно планирање и Зоран Димитровски, заменик министер во Министерство за локална самоуправа.